Се подобрува патната инфраструктура во градот Берово, со цел безбедно и нормално одвивање на сообраќајот. Преку програмата за патишта и улици, Општина Берово започна со реализација на проект со кој ќе се крпат ударните дупки на улиците кои се во лоша состојба. Преку проектот ќе бидат опфатени повеќе улици кои го отежнуваат нормалното одвивање на сообраќајот по нив со површина од околу 1100 метри квадратни. Општина Берово секоја година во својата програма за изградба и реновирање и санација на сообраќајните објекти во општината предвидува средства за пополнување на ударни дупки. Тоа се улиците опфатени кои не се предвидени и планирани во истата година да бидат целосно реконструирани, но за да обезбедиме безбеден сообраќај на граѓаните, тоест на учесниците со моторните возила и за заштита на истите моторни возила, ние секоја година го правиме тоа, тоест ги санираме, ги пополнуваме ударните дупки на дадените и предвидени сообраќајници. Се работи за улиците Борис Кидрич, Јури Гагарин, Партизанска, Задарска, Марксова, Енгелсова, 11 октомври, Малешка, Бел камен, Велхо Влаховиќ, Крушевска република, 29 октомври, а ќе биде опфатен и паркингот на улицата Маршал Тито покрај црквата во центарот на Берово. Со оваа мерка општината сака да ја подобри патната инфраструктура на оние улици за кои што од општинскиот буџет за оваа година не се одвоени средства за нивно целосно реновирање. Тоа е добра пракса, зашто ние сите сме свесни дека нашиот буџет не е толку голем за да можеме сите улици за една година да можеме да ги асфалтираме, па така со оваа мерка се подобруваат сообраќајниците во градот и во населените места. Градежните активности се во тек, а за нив општината предвидела буџет од 1 100 000 денари.